сите! Се надевам дека не познавате од првото видео на овој канал. Да, се надам дека не ни избришавте од вашата податочна меморија во главчето. Она е Ирена. Не. До мене е Ирена. Така се чувствувам, може да се. Сања. Не, не, не. Кои сме и кои не сме. Аха. Она не е Ирена. Она не е Ирена. Она е Сања. Јас сум Виктор. А ја не сум Петар. Ти не си Петар. Сега ми текна. Така ти се вика колата. Како што може да видите од насловот, ние имаме кученце. Сања. Од насловот ни се роди кученце. Според насловот, они сваќаат дека ние ќе збориме за кучето, нашето. И дека имаме куче. И дека имаме куче. Све сватиле. Колку добар наслов, колку дескриптивен наслов си избрал. Ти еден наслов ти е цела книга, basically. Значи, вака, имаме куче, вистина, колку и да не делува вистината, ние успеваме да израснеме едно здраво, големо, воспитано куче. Сепак, тоа го правиме. Може и да ви ја покажеме. Многу е задоволна. Спие позади нас. Е, да, спие. Ќе ја покажеме. А ние затоа што сме добри родители, како што кажав, и сме воспитани како и она што е воспитана од нас прегледува, ние не ја будиме кога она спие. Така. Освен некогаш. Како стигна Сања да има куче, па после со тоа си го превземав и ја, како да сум Да, ко-сопственик и сега више вистински родител. Или родител. Значи, од секогаш сакав да имам куче или маче. Моите ме занимаваа со некои други миленичиња, тргнувајќи ја темата маче и куче. Даваа папагал да чувам. Ама не се пронајдовме баш со папагалот или со папагалите. Важно, на крај, кога имав 19 и пол години, им реков на моите, ги стресов тука, им реков, ќе земам куче од улица. Или купете ми куче, или од улица куче, или маче од улица, или нешто такво крзнено. Не е предувесно. Иначе, ова ни ја не го знаев, иначе. Стварно си рекла дека ќе земеш куче од улица? Да, од контејнери тоа најблизок. Буквално. Затоа што веќе тоа не се трпеше. Значи, јас чувствував дека за мене, значи, без да пробам, чувствував дека навистина ми недостасува во животот куче или маче, со мала преференца. Ништо, стигаме да она да зима куче. Е, така, така, да. И ми рекоа, значи, да истражиме само куче, помалце да пушта влакна и слично. И сега за тоа можам да кажам дека малтезерот е идеален за живеење во стан, малечок е. Не пушта влакна или ужасно ретко пушта влакна. Не мириса на куче, као вистина, не знам, некоја смислена куче и вистинско куче. Зашто као вистина не е куче. Ма можеш да го држиш во една рака. Вистинските надвор кучиња кои буквално можат да ти изедат цела рака. Така, мислам дека некоја прилагодена верзија на кученце или животинче за дома е, и до некаде дури не му пречи што не е толку надвор, или јас сакам да верувам дека не му пречи што е толку дома. Ја реков зашто не се земе куче, заради тоа што беше многу тажно беше без куче. Она си учеше и цело време си беше дома и викам, Не, браво, многу убаво ме представи. Многу убаво ме представи. Ќе ти биде за Ќе ти биде единствена забава тоа. Ќе ти биде забава за да излезеш од дома, барем да прошеташ, зашто вака си затворено четири. Е, ја ова не го знаев. Супер, е, дознаваш нешто ново и многу ќе дознаеме. Многу јака представа имаш за мене во твојата глава. Е, отидовме, го земавме, вака тука беше, колку тука беше. Можеме да ви покажеме сега. Ама не веќе тоа хала. Скоро 4 години го чуваше и После го фрлија. И после Сањичка почна да живее со мене и си го земавме на тоа кутренце и си живееме заедно моментално. Признај колку повеќе човек се поврзува на овој начин, кога као поише време поминува со тебе и дека не е исто како кога го посетуваше. Да, постои љубов, ама тоа е исто кога еј, дај ти чича да те штипне или да имаш свое дете, не е исто. Да, да, не е исто. И обврските не се исти, ама и љубовта и разни работи не се исти. На пример, Фуфи е многу предавник, иако јас сум и оригинал сопственик, буквално кога ќе влеземе од врата, не ме гледа дека постојам. Шала на страна, не гледа уопште дека постојам, директно иде по Виктор, цвичи, бла, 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 да ја гали, ќе се симни, ќе ја гушне и се, барем на крај да дојде. Но мислам тука дека има врска дека Пуфи се вика кучето, не знам дали кажавме сега. А, да, Пуфи се вика кучето. Пуфи е женски малтезер и мислам дека има и тоа врска, зашто женските се поврзуваат повеќе со машките, а машките се поврзуваат повеќе со женските кучиња. Со ова видео сакаме да кажеме дека многу е убаво да се чува милениче. Да. А сега ние сме одбрале куче, на вас може да ви биде нешто поинтересно. Тоа не те змија, како многу се глупави. Тоа стварно. Изберете нешто што има крзно, нека биде филтер крзно да има, па понатаму оди. А ви дава задача да излезете и да прошетате на воздух. И особено на сабајле. На сабајле мораме да примиме, ја би рекла, прво доволно светлина и топлина од сонцето и дека затоа мора да излеземе барем до тераса, не сум поборник за тоа, и директно да гледаме. Например, мене тоа ми е се поважно и поважно, и книгата ја читам на тераса, но и претходно, доколку правам некој morning stretch, као некое утринско истегнување или јога, директно го отварам и едниот и вториот прозор, сега ги гледам тука од десно, и Виктор така се разбудува заради мене. Да, и ми пушта музика. Ама морам, затоа што тоа е во спиритот на јогата. Да, без музиката што е тоа? И јас станувам и си ги почнувам моите. Сум ја луда. И јас станувам, си ги почнувам моите рутини. Да, се надам ќе не гледате нешто за рутини. Да, сигурно ќе снимам и за тоа. Но сега да се задржиме малце за кучето, точно, кучињата. Зашто е убаво и Многу се убави, рековме, ќе те натераат да прошеткаш, што можеби не би го правел сам овде. Мораш, иначе што ќе правиш? Ќе му пукне мешата, сигурно нема да. Прима. Ќе си монструм. И не се плашете, кога ќе земете мало куче, како многу брзо се учи да мочка и кака надвор. Воопшто не се плашете од тој процес. Да, мислам дека точно тоа е една од причини, мислам, мани што ги сметаат луѓето за да земат куче или као пречки за да земат да чуваат куче. Една од таа е, ова е можда и најважната од као што имам сознание од луѓе. Не е воопшто тешко. Можеби ја имам природен талент, ама и ти ќе успееш. Не, не, сигурно ќе успеете. Шом Зања успеала. Да, чим она успеа, не, сигурно ќе значи ја бев многу посветена. Многу посветена, додатно така се погодија и околностите, имав 3 месеци одмор од факултет, затоа што си бев ученичи и си завршував на време. Све Да не речем пред време. Све у рок. Тачно. И имав 3 месеци. Фалење. Малце. Нема врска, се извинувам. Малце. И плюс кога е преголема вистина, тоа не е ни фалење. Точно така. Тоа е само искажување на вистината во вистинско време, на вистинско место. Она беше дома, да, и доста, метеор, доста, метеент. Доста беше посветена за тој акт, како прво, не треба да се плашите и треба кучето да го научите прво на пелење, на пелена, на пелена да иде, зашто вие до 3 месеци не можете да го изнесете кучето од дома. А и после, тоа мочка многу често, да. Освен надвор да седиш. Другата опција е кога ќе измочка на страна негде од пелената, не на пелена, да. Да го скарате и да го изнесете одма надвор кучето. Значи, у тој момент го мочка. Сега зависи, нели, колку можат. Колку можат, генерално, да. Јас така и почнав да кажувам, ја бев слободна 3 месеци од факултет, некој што работи, или, на пример, еве, јас сега, веќе не можам да го овозможам истиот пристап. Не сум цело време дома за, као, згреши или да, се измочка дома, ја го носам директно надвор, кој е цело време дома. Кога сте дома, тоа да го направите што можете поише, почесто, за да може она да свати. Ние моментално, така има Сањичка научено, воопшто немаме проблем со Пуфи и да не ја искочиш 5 сати, немаш проблем. Како она си седи, не мочка дома, не прави ништо. И уште едно имам еден хинт, женско куче. И ја мислам дека женско куче е многу боле. Зашто? Првата работа е тоа што не дига нога да моча сегде. Оно се чучува и така моча. Значи, не, машкото куче може да моча на зидови, на кревет, додека женското куче си мочка на плочки, ти го гледаш тоа, нити моча на кревет, нити моча на зидови, на перница, зидови, кабли. Да, да. Значи, сигурно може да се справи некој, гледаме контрапримери на нашиов исказ. Има луѓе што си ги имаат научено или си чуваат воопшто машки кучиња, се тоа таман, да, ама за нас. Да, според нашето искуство, веруваме дека е уште полесно женско, затоа што и кога прави беља, многу е лесно да се поправи резултатот од бељата. Како што рече, малецка точка, што веднаш ја чистиш. Точка, затоа што ова е мало куче. И има спреови и капки за ставите на пелените. Значи, и дава мирис на кучето, за да оно да отиде таму да мочка. Не знам какви се тие, ние користевме, мислам дека имавме резултат. Иако и претходно Пуфи знаеше, зашто јас сум одличен тренер. Да. Ама и капките беа убави. Као и капнуваш, само што ќе извадиш пелената, да, неколку капки на пелената, за да и мириси и да знае дека кога ќе сака да мочка, да оди таму на пелената. Што беше интересно за Пуфи, го ставаше носот на пелената, не пресметуваше габарит на возило, не пресметуваше позади колкава е. И всушност задникот, да речеме, и беше, не мочка од задник, како кажав, ама добро. Половиот орган низ кој што исфрла секретна урина, и беше позади, надвор од пелената. Мене, уствари, душка на пелената, Само ја да кажам нешто. До пелената ќе се измочка. Сања ја ставаше капката на крај на пелената. Не, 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 дека кучето ќе моча надвор пелената. Не точно, не точно. Е, ова е кога викаат дека, нели, као женското дете е као принцеза за тато. А, да, и за добивање на женско куче. Воопшто не се плашете. Итекако самото куче си има осет, и многу се чисти и многу внимава за тоа. Многу. Кога има добиено, она да седи на кревет поише од 3 минути не седи, Не седи. зашто она знае дека има добиено и она се лиже и се чисти. Така да не може да ви направи нешто огромна штета со крв, значи не испуштаат они куј знае колку крв, капка. Значи они Тоа е, капка. Мислам дека и до расата, веројатно големи кучиња знаат повеќе да испуштаат, во ред, но овде збориме, ако зборуваме за количество на течност, навистина е премало, преку ден ни тоа не е забележливо, колкава и да е таа течност, тоа количество не е забележливо, затоа што постојано се чистат. Да, навечер може, ако заспие малку подлабоко, да остави капки, но тоа го правиме и ние, не знам, девојките. Тоа и се случува во спиење. Кога е будна, не и се случува баш. Да. Значи, цело време внимава. Како што рече Виктор, се и 3 минути ќе се фрли на земја, нека да направи проблем на кревет, се чисти цело време, не, нема проблем. Значи, не треба ни, не знам си какви пелени, ни гакички, ни чуда. Вистина, природно им е. Да се заштитат на ваков начин. Не треба некоја помош од нас. Да. Можеме да ви ја покажеме Пуфи. Да. Ќе разбудиме сега. Ви реков дека некојаш ја будиме, некојаш не ја будиме, зависи до колку е време. Колку е, на пример, ако ми се изгасил саатот. Пуфко. А, ова е нашето Пуфко. Тири. Пуфенце, пуфенце, ова е нашето. Кажи здраво. Здраво. Овие двајца многу ме малтретираат и као буквално се сепак најдобрите родители на целиот свет. Тоа го вика Пуфи. Тоа го вика Пуфи. А, јас ви преведувам, затоа што толку многу сме зближени, што јас всушност можам да ги читам нејзините мисли и да ги преведувам во нашиот јазик. Да, верувале или не. Тоа се случува. Невообичаени работи. Знаете како што има видеа, на пример, ја вдомил мечката или нешто кој што важи за диво животно? Вистина е, можат луѓето да се поврзат со животните. А, си легна под нас. Следно видео ќе ви кажеме исто за куценца, како се парат. Точно. И како нашето куче го спаривме и го породивме. Да, и минатиот период станавме експерти во тоа, затоа што, како што кажа Виктор, туку што ја спаривме и породивме, имаме две мали текички вакви глувчиња што се тепаат. И тоа го фатив на видео, ќе го видите и вие. И да ви кажам дека Пуфи стана мајка. А, куци дена, а ние баба и дедо. Да. На 24 години. Се гледаме во наредно видео. Чао. Чао на сите. Јас сум Сања, а партнерот во ова видео беше Виктор. Чао.